МКД Скопје МОД. Со оваа кратенка беше подпишано првото учество на македонската делегација на редовното заседание на Воениот комитет на Алијансата. И покрај тоа што Македонија го смени името со додавката Северна. На видеонастанот на НАТО, на кој се појави началникот на генералштабот на армијата, генерал подполковник Васко Ѓурчиновски, не пишуваше ниту Северна Македонија, туку само кратенката која означува МК Скопје Министерство за одбрана, додека сите други беа подпишани со имињата на нивните држави. Техничкиот премиер Оливер Спасовски вели оти земјава веќе била примена во НАТО семејството со уставното име, па одби да го коментира вчерашниот пропуст. Република Северна Македонија ги оствари своите стратешки определби, стана 30-та земја членка на НАТО, и при тоа преку договорите го обезбедивме и македонскиот идентитет, и македонскиот јазик, и се задржа кодот МК и МКД. И тој код е запишан во нашата лична карта во Обединетите нации. Од генерал штабот појаснуваа, то знаката МК Скопје МОД била само технички назив при логирањето на конференцијата, во услови кога врската не е доволно стабилна. По стабилизирање на врската, која е во траење од 30 до 60 секунди, истата се заменува со уставното име на нашата држава, кое стои до крајот на конференцијата, велат од генерал штабот на РМ. Сепак, од самиот старт на видеоврската, сите други учесници на конференцијата, освен Македонија, беа најавени со имињата на државите. Па така, за началникот од Полска пишува дека доаѓа од Полска, за тој од Албанија пишуваше дека е од Албанија, за учесникот од Црнагора исто така пишуваше дека доаѓа од Црнагора. Уставното име на државата кое владата на СДСМ го смени пред две години под изговорот и токму тоа ќе ги отвори вратите на Македонија кон евроатланските структури, не е споменато ниту на веб страницата на ОПСЕ. Во делот во кој мисијата објаснува каде има регионални канцеларии, наведени се речиси сите држави во регионот, но за нашата земја го пишува само името на главниот град Скопје.